Харизматичниот светогорец, преподобниот Ефрем Катунакијски, со неговото в сонце искапено лице, го раскажува следново. Еден светогорски старец, после долго време излегол од Света Гора со неговиот монах-послушник и пристигнал во градот за да заврши одредени задолженија. На автобуската станица му пристапила некоја жена која што, читајќи од дланка, им ја предвидувала судбината на луѓето. Таа нападно инсистирала искусниот монах, старец, да ја даде дланката за да му прорекува. На крајот, монахот и ја испружил отворената дланка и таа задлабочено се загледала во неа. Во мигот кога ја отворила устата за да почне да зборува, старецот со другата рака и треснал една шлаканица. Предвидувачката на човекови судбини почнала силно да вика, гласно да негодува. Но монахот смирено и рекол: нема никаква потреба од викање. Ме чудеше само тоа како можеш да ми ја предвидиш судбината во годините што следуваат, а не можеше да ја предвидиш и избегнеш оваа шлаканица. Тоа сакав да го проверам. Значи, неопходно е човекот да биде слободен, да ја поима историјата не како судбина, не како потчинување, туку сосема напротив, низ призмата на критичкото спознание да ја поима и да ја живее како продолжување на создавањето на светот, да биде сосоздавач на светот и да ја обединува распарчената стварност. Затоа одново ќе го парафразирам Адорно. Имено, православната теологија како уметност на живеењето треба да носи хаос во редот, во општеството. Се разбира овој во преносна смисла на зборот хаос, во суштина треба да представува една добронамерна, креативна и силна критика на грдото во општеството.